тие ги проверувавме како при случај на кризна состојба, во овој случај беше топлотните бранови, кои знаете и сами во медиумите беше баш за југоисточниот регион овиедено, и заради топлотните бранови се пожар шумски, кој зафати дел од структурите во кои има и жива сила, тоест население, млади луѓе, и тие беа повредени од пожарот. Едноставно и затоа организиравме една симулација на вежба, значи да ги координираме активностите од топлотните бранови, што би требало да се прави во случај на топлотен бран и шумски пожар како последица на топлотниот бран, и активирање на акциониот план кој е изработен од страна на болницата, во кој учествува и здравствениот дом Струмица, како и Центарот за јавно здравје Струмица, како и сите чинители, затоа што во една кризна состојба не само болницата треба да се справува, туку ако нема доволно капацитети, да кажеме за сместување, например, при некоја епидемија, обично тоа е, може да се користат и други капацитети во самата болница, значи други оделенија, кои би се пренаменили за таа потреба, и да се користат и други, да кажеме, смештајни капацитети ако има огромен број на заболени. Во овој случај имавме значи пожар шумски, каде што имавме 20 повредени и ги проигрувавме едноставно сите чинители. Значи МВР како исто така учесник на настанот го обезбедуваше местото на настанот, како и маршрутата, значи транспортот на повредените до болницата. Понатака здравствениот дом, итната медицинска служба и по добивањето на повикот веднаш се активира, има пратено своите возила кои ги има санитетски. Понатака исто тоа го направи болницата со своите санитетски возила, значи со своите тимови, доктор, сестра, возач, кои се обучени претходно за укажување на прва помош, како и Basic Life Support и Advanced Life Support, сето тоа што е неопходно за спасување на животи. Беа тестирани триажните картони кои ги имаме како Министерство за здравство донесени, усвоени, и беа тестирани и на минатата вежба во Прилеп и Битола. Понатака го едноставно беше претходно извршена обука, донесен е прирачник кој го изработи колешката Неделковска, како рецензент сум јас, едниот од рецензентите, каде што едноставно се објаснува фактички протокол за работа за укажување на итна медицинска помош при масовни несреќи. И тој протокол, како што ги работиме и други протоколи во здравството, едноставно се користеше и во овој случај. Ние на крај направивме при самата вежба, направивме како една кратка еволуација за здравствениот дел, сега ќе направиме еволуација за сите чинители заеднички и да се договориме за видење на што како. Значи има заклучоци и препораки. Во глобала, како Министерство за здравство, ние сме многу задоволни од самата вежба, од координацијата, комуникацијата, навременоста и квалитетот на укажувањето на здравствената помош. Значи триажата, ретриажа, евакуацијата, збринувањето во болницата, затоа што беше проигрувано до крај. Заставно како се примат пациенти, значи тимски, како се води евиденција, понатака комуникација со роднини на повредените, прием во болницата, хоспитализација, укажување на помош, значи диагностика, терапија и подготовка за транспорт на најтешките пациенти кои, например, бараат терцијално здравствено ниво, значи терцијална здравствена нега во Она што сакам да го истакнам, дека иако Македонија, Република Македонија званично нема воведено 112, се покажа дека 112-ката функционира на дело. Координацијата меѓу сите служби кои работат во ургентен дел навистина беше безпрекорна. Уште нешто да истакнам, тоа координацијата меѓу прехоспиталните и хоспиталниот дел навистина беше безпрекорна, тимовите работеа заедно. Се покажа дека можеме, сакаме и дека само е прашање на време кога ќе го воведеме 112, еден европски број за итност, така да со секој ден се повеќе се приближуваме кон Европа и европските закони. Ова вежба конкретно говори за делот на организација и проценка на времето и ефикасноста. Оптимот на времето кое што го чекаме беше околу 20 минути, ние постигнаме поголема ефикасност, нека е за 30% временски, меѓутоа се тоа без загуба во квалитет на сите елементи што ја правела вежба, вклучувајќи го ефикасно превземање, организирано пристапување кон пациентот, организирање на лице место без многу маневри со едноставни постапки, приемот исто такава и во болница,
Одлично беше организиран самиот оддел на приемното одделение, кое што почна буквално од влезот на болницата. Тоа е тоа. Општа оценка моја, вежба одлично организирана, добра и добра пример и за други институции кои што може да гледаат преку нашите материјали